Продолжува асфалтирањето и реконструкцијата на улици во централното градско подрачје на Штип. По завршувањето на Партизанска кај Домот на млади, се продолжи со рехабилитација на улица во населбата 8 Ноември. Денеска сме сведоци на асфалтирање на улицата Енгелсова. Значи, овде ќе се асфалтираат 2900 квадрати, околу 600 метри. Вкупната инвестиција е околу милион и пол денари. Изведувач на работните активности е Колетранс инженеринг од Штип. Станува збор за една од најфреквентните улици во населбата, која беше доста оштетена. Улицата беше раскопана, имаше многу дупки. Сега е тоа фино што се асфалтира. Се што се поправи, се е добро. Да не тропат трактори, бам, бум, тука како оноа. Не може да спиеме ноќеска, еден трактор кога удари таа дупката, случи се цело мало. По Енгелсова, на списокот на општината за асфалтирање и реконструкција има уште многу улици. Се селиме на другите улици во населбата Сењак, значи улицата Борис Крајгер, од маркетот Елкос до салата Јордан Мијалков. Исто така имаме три главни улици во населбата Баби за реконструкција. Тоа се Мара Минанова, 11 Октомври и Крушевска Република. Тоа се главните улици во населбата Баби. И други улици кои што веќе се во тек тендерски постапки во централното градско подрачје. Претходно, асфалт добија улиците во приградските населби Чардаклија, Балканска и Горна и Долна Железничка.